Сите, денеска сме присутни овде на локацијата пред Центарот за култура Трајко Прокопиев, каде што е реализираме прва од инвестициите во делот на паркирањето во градот и тоа е реализираниот проект на монтажно-демонтажна катна гаража, прва од ваков вид во нашиот град. Главен конструктор е фирмата ЈБТ Ари и Том, додека изведувач е фирмата Геоинпорт Плачево. Општина Куманово за овој проект издвои 16 милиони 685 200. Воедно во рамки на истиот проект, војно го зголемивме капацитетот на поранешното паркиралиште, кое е под надлежност на јавното предпријатие за паркинг услуги во нашата општина. Имаме намера да реализираме уште вакви проекти во општината, се со цел да го намалиме сообраќајниот метеж, кој всушност е еден од главните проблеми во нашиот град. Покрај овој проект, знаете и веќе сте информирани дека Општина Куманово инвестираше и поставување на повеќе од 2500 пластични специјални столчиња за одбележување на јавните сообраќајни површини, во овој случај на пешачката и велосипедската патека на Октомвриска револуција. И во тој тренд ќе продолжиме со вакви инвестиции и на булеварот Трета Македонска ударна бригада и на една од главните улици во градот, а тоа е улица 11. Имаме цел да ги зголемиме капацитетите за паркирање, но воедно и да ги пратиме тротуарите и велосипедските патеки на оние кои што ги паѓаат, а тоа се на пешаците и велосипедистите. Ја користам оваа прилика да се заблагодарам на изведувачот, на сите луѓе од општинската администрација, особено стручниот кадар, кој што беше задолжен за реализација на овој проект, кој што отпочнаме да го реализираме на крајот на месец јануари и денеска на крајот на месец мај веќе сме целосно готови. Овој проект е делумно платен од страна на општината, во следниот период ќе бидат доплатени позициите кои што беа изведени од страна на изведувачот во рамки на договорот кој што е постигнат врз база на НДСК стапка. Ја користам оваа прилика да се заблагодарам и на граѓаните на Општина Куманово, кои што целиот овој период, од овие 4 месеци, имаа трпение, бидејќи на вистина се создаде еден сообраќаен дополнителен метеж во центарот на градот, но воедно едно од главните цели зошто навлеговме во оваа инвестиција е всушност да времено го зголемиме капацитетот за паркирање во централното град, Комско подрачје, како во иднина Општина Куманово би можела стратешки да пристапи на решението на проблемот со Чоробенско ќоше, за кое што сведоци сме сите ние секојдневно, дека истото треба да се постапи согласно деталниот урбанистички план, да се сруши, да се изгради подземен капацитет за паркирање со трајни решенија за паркирање и воедно да пристапиме на реализацијата на проектот за општинската зграда. Имаме намера во следниот период, во рамките на можностите финансиски на општината, да инвестираме во уште еден ваков капацитет од монтажен тип, а тоа е на локацијата Серава и секако доколку изнајдеме и други локации во градот, каде што ќе го зголемиме капацитетот. Веќе на првата седница на Советот, со одлука на Советот, ќе предложиме да овој капацитет се даде на стопанисување на јавното предпријатие Куманово паркинг, бидејќи истото е надлежно за стопанисување со ваше. Може ли прашање? Уверен.